Програмата е прекината поради Плей-ин. Во Претор на Galaxy Beach на 28 ќе се случи White Sensation журка. Многу диџеи, многу музика, многу осветлување. Видете што ќе има таму. Плей-ин. Верувам дека многу млади слушнаа, некој разбра, некој не разбра, ама тука ги имаме деталите околу White Sensation журката која ќе се случи во Galaxy во Претор. Тука е со мене Жарко да ги објасни деталите околу оваа журка. Жарко, добре дојде. Добре дојдов, добре ве најдов. Кажи ми што ќе се случува таму. White Sensation, многу диџеи, многу гласно озвучување, многу светла, многу убава журка, верувам дека ќе се случи. Ајде објасни ми што поточно ќе има таму, што да очекуваме. Така, значи втор пат годинава, лани прво издание имавме на White Sensation Beach Festival. Годинава се организираме за втор пат. Исто како минатата година, планираме да направиме голем спектакл во Преспа, нешто што досега сметам дека Ресенчани и цела Преспа го немаат видено. Спектакл ќе има невиден, атмосфера на ниво, светла ќе има посебни, CO2, чат машини, нешто вистина што ретко можеме да го видиме на некои од нашите останати настани. Значи можеме да кажеме дека Tomorrowland во мало ќе го имаме тука. Да, Tomorrowland на плажа ќе го имаме. Ќе настапуваат и диџеи од Македонија и од надвор од Македонија. Кои се тие? Така, значи имаме диџеи од Македонија, еден е локален од Битола, Рикардо, останатите се Боби, Галовски и Dark Child, а од Грција го имаме The Mister, кој ќе биде звезда на вечерта. Журката започнува од 8 вечерта или, како што кажавте вие, од зајди сонце до изгреј сонце ќе трае цела журка. Значи тоа ќе бидат колку сати исполнети со многу музика? Па негде околу, со почеток од 20 часот, се надеваме дека до изгреј сонце 4-5 наутро ќе биде јака атмосфера. White Sensation подразбира и тоа дека сите кои сакаат да присуствуваат на таа журка мора да носат и бела облека, така? Така, значи дрес кодот си е бело, затоа и самата тематика на настанот си е White Sensation. Така. Околу превозот, тука и многу млади ова сака да го слушнат, кажи ми само околу превозот и картите. Дали има организиран превоз, колкава е цената на картите, ајде и тие детали некако објасни ни ги. Така, значи имаме организиран превоз од Битола и од Ресен, повратен билет, сите што се заинтересирани можат да контактират или да проверат на нашата фан страна, а цената на картите промотивно изнесува 120 денари до 25 јули, од 25 до 28 до самиот настан, исто и наврата, ќе бидат 200 денари. Доделувате и гратиси. Како да се најдат тие гратиси? Така, значи гратиси доделуваме преку фан страната, можат секој ден да не следат, секој ден доделуваме по два гратиси и ги разгледуваме нашите фанови со Скопско. Исто така доделуваме и гратиси и преку 106 радио и преку вашата телевизија Мега. Други некои детали да не испуштивме, нешто што е значајно да се напомени околу овој настан? Па, мислам дека горе-долу тие се деталите. Се надевам дека ќе биде доста посетено. За сега имаме голема продажба на карти од цела Македонија, исто како и минатата година. Имаме најмногу од Битола, Ресен, Охрид, Велес и Скопје за сега. Така, во последно време Преспа заживува, мислам, генерално цела Преспа, доста журки се случува, доста нови плажи отворени. Кажи ми, дали ова ќе прерасне во традиција? Дали ќе и за следните години ќе имаме вакви журки? Да, како и минатата година, како што најавивме минатата година, дека планираме да прерасне во традиција и наредната и понаредната година. Задоволни бевме минатата година и од продажбата и од цела организација, затоа се надеваме дека и наредната година ќе продолжиме со исто темпо. Првично идејата ни произлезе заради тоа што сметавме дека недоволно тој регион е така малку занемарен во однос на останатите и затоа се потрудивме баш таму да организираме Бела ноќ. Мислам дека Преспа и Ресен заслужуваат да видат малку појака забава од она што се научени да видат. Посебно и цела Македонија, заради тоа што е на плажа. Мислам дека заради тоа е некаков спектакл и плюс самата тематика на настанот White Sensation си дава своја димензија. Навистина интересно звучи ова. Јас верувам дека ќе бидам таму таа вечер. Се надевам ќе бидат и многу голем број на битолчани и регионот кој го покриваме преку Мега телевизија. Ги поканувам во оваа прилика сите кои ќе присуствуваат. Тоа е, така останува уште да дојдат таму да видат како ќе биде, да си поминиме убаво. Дружиме, да, да, загарантирана атмосфера, загарантиран спектакл, нешто што ретко се гледа во тој регион, а посебно сега од кога заживеа цел регион, да дозволиме да направиме да биде нешто за паметење. Жарко, ти благодарам за присуството во Плей Ин, ти благодарам за ово што ја организираш оваа забава и ти посакувам успех и понатаму. Ви благодарам. Play In.